Добровечер, драги и убави луѓе. Знам дека има убави работи кај нас, ама и кај вас, ама и кај нас, затоа што ќе имам убави гости кои што ќе се попалат со оно што го работат во периодот кој што следува и оно што е актуелно кај нив. Драго ми е што и вечерва ви имам за наше друштво на телевизија 24, нова сезона на живо со стил стартуваше минатата недела. Ова веќе втора емисија, а првиот наш вечерашен гостин има неколку пати гостувана во емисијата Живот со стил, бевме натеран кај него во Охрид, го имавме како вистински македонски домаќин овде во Скопје. Инаку, кога разговарате со светски реномираниот джез музичар Владимир Василевски Четкар, имате чувство дека разговарате со пријател со кој што долго време се познавате. За работа велат што повеќе работиш со големи луѓе, толку многу поедноставна е работата. Јас ке се признам за себе дека имам навистина голема задоволство и чест да бидам во друштво на Четкар. Реков, толку голем, а толку едноставен. Има ли вистина во тоа? Здрави, добро вечер. По трет пат или не знам кој пат се гледаме во Живот со стил, ама убаво ни е друштвото, нели? Добро вечер, Елена. Најпрво преубаво друштво, меѓутоа најпрво те се благодарам за прекрасните зборови, прекрасната најава. Јас пак и исто можам да кажам за тебе, колку и да те гледам почесто, стално си по-енергична, по-убава и по-ведра за работа, без разлика на стресот со кој сите се соочуваме преку ден, преку месец. И ти благодарам, да, што повторно е во трет пат, мислам, се најдовме. Така, има ли вистина, каже ми, колку повеќе работиш со големи луѓа, толку поедноставна е работата? Па, самиот тој, да кажам, самиот тој искуство кое најпрво ги гледаме тие наши идоли како нешто недостижно и кога се конечно, без разлика дали се глумци, музичари, научници, спортисти, кога ќе се соочиме конкретно со нив, ние сме премногу возбудени и најнешко реализираме, бидејќи ова е универзална вистина, да кажам, толку се инспиративни повеќето од нив, толку се едноставни и тоа го прават, бидејќи тоа е единствената формула да ја достигнеш целта и да не се замара со никакви комплекси, со никакви работи кои ќе те, да кажам, оттрнат од таа една потрага по совршенство кој тоа што го работаме. И токму тоа е најголемата лекција која јас ме научил од моите идоли како Джордж Бенсон, како многу од тој калибар, дали било джез, дали било фанк, дали било сол музика, луѓе како Диси Лару, Боб Ести, джесто фанк, од сите не зборувам континенти, музичари кои мене ме лично инспирирале и сум имал среќа да соработувам со повеќето од нив, да добијам рецензија, да добијам критика, да се корегирам во некои работи, да одам напред и научив дека најбитно е да си едноставен, да си тој што си, да не се замара со ништо друго, бидејќи најпоќе нешто што ослободувате вистинското ти. Да бидеш. Потврда за тоа дека големите светски имиња се толку едноставни, ќе биде една изјава која што ти ја подготвивме од твојот пријател, додуши комшија во Њујорк, Дејвид Лару. Ќе ни кажеш по-конкретно нели околу неговата кариера. Предходно сакам да слушам како тој, значи го имаме од Њујорк, Дејвид, како тој тебе те доживува. Hi, Дејвид Лару here in New York City in Discoland. I've been requested to make a few comments about my friend, my dear friend, the very talented Vladimir Sitkar. And what can I say about him except, first of all, he lives down the street from me here in the village. That's right. So he's a wonderful neighbor, good friend, wonderful neighbor. And we, when he's in town, when he's not in Macedonia or traveling the world performing, we get together for coffee. I have him over for coffee, he has me over for coffee, we go for coffee at Starbucks, you know. We're very good friends, and we talk to each other and advise each other about a lot of things in the business. So besides being a really good friend, he's also an incredibly talented man. How so? Well, he is a virtuoso guitar player, a composer, an amazing performer. He's an arranger, okay, he's a record producer. Does all his own producing, all his own albums, all his conceptual stuff, all by himself. Take, for example, this new single that he has, Come With Me.
virtuoso guitar playing, wonderful scat singing. Just disco enough for me. Just disco enough for DC LaRue, that's for sure. And I love it. What else can I say? He's an amazing man. And he's one of the few people who have been able to talk me into performing after so many years of sitting here on my butt doing nothing except doing photography. So, and now that my life has changed and I'm back on the block, thanks to Vladimir, I'm unfamiliar with performing because of him. He's dragged me out and I've played with him and his band. It's been a wonderful experience and he's a wonderful friend. And I guess that's it for now. So, thank you, Vladimir. I had lots of good things to say about you. Ете, ајде, супер. Само да појасниме дека Дејвид Чарлс Лару покрени неговата соло кариера и статус на диско икона во 70-те години во деновите на студио PS4. Пишувал песни за Грей Джонс, за Дона Самер. Ајде, понатаму малку доближени го. Па, DC LaRue, како што оди Дејвид Чарлс Лару, со неговото познато име DC LaRue, е... Доволно се каже дека Мадона е една најголемите фанови на DC LaRue и на неговата песна Катедрали, Катедралс. Неодамна беше повторно реиздаен и ремиксан од некој најпознатите диджеи во светот како Joy Negro, кој објави две винилни изданија со ремикси пред неколку месеци и еден од најдобрите пријатели на Джон Ленон, додека беше во Нью Йорк и еден од дизајнерите на повеќето негови, тој беше дизајнер на кавери на албум на албуми од Джон Ленон, од нормално како што спомна премалце Грейс Джонс е една од неговите најдобри пријателки кој тој лично заедно со Том Молтон учествува во лансирањето на нејзината кариера. Зборуваме за навистина легална икона да кажам во музиката која го доживува луѓето како стилист на песна и на таа експресија која на некој начин резултираше во сите ден имиш како пример да кажам после Грейс Джонс, која можеби помладата генерација не ја знаат доволно, меѓутоа многу звезди кои сега се популарни токму ги црпат своите инспирации, своите идеи од екстравагантната Грейс Джонс и Дона Самер нормално луѓе да знаат. И кажани сега колку често вие се гледате во Њујорк како што се кажа, нели? Така, така, се гледаме многу често, тој ме промовира, има и радио шоу моментално кој го води од Бруклин, Диско Джус. И еден исто така има емисија и во Сириус радиото, таму е повеќе станици музиката по станиците за диско музика, често го цитираат и тоа е еден од моите, да кажам, исто инспирации како тинеџер. Тој заедно со Боб Ести, во легендарната Каза Бланка Рекордс, кои заедно исто пишувале песни за Шер. Има пишувани за Шер и додека Боб Ести, исто пријател со кој одиме често на кафе, ги пишуваше незините раскошни аранжмани за Шер, за Барбара Стрейсен. Зборуваме за музички джинови кои креира во една ера, кога тој космос музички беше покрито што беше убав, личен на очи, беше длабок артистички. Значи, немаше никаква површност. Беше се убаво и внатре, и надвор. И така, тоа како си дадав комплимент, како што си малце диско облечена, токму тој е тој период. Не се сопадна, не ли со... со емисијата и со DC LaRue. Одлично. Реков, јас зборуваме за убави работи во исчекување на нашата втора гостинка. Малку доцни, оправдано, ке и кажеме зошто. Одиме со оно што е убаво и што е ново, нели, од дискографијата на Четкар. Каже ни што има ново, Come With Me. Да, Come With Me е вториот пило сингл кој го најави после Travel The World, кој ќе го најави албумот кој излегува ова есен-зима. И е посветен, да кажам, на сите мои влијанија, конкретно од 70-те години, како Change, Итало, диско периодот, Вес Монгомери, сублимат на сите тие стилови и жанрови. И многу луѓе, да вистина, кои ги почитувам, како Давиде Романи, како Мауро Малавази, кои се исто одговорни за кариерата на Андреа Бочели, кои предходно работеле некои најсофистицираните продукции со Лутер Вандрос, дадоа веќе невероватни критики, што за мене е навистина еден сон, бидејќи сето тоа е постигнато не преку вечер, него навистина со големи стресови, многу мигрени, неспијање и... Тоа сакаме да го чуеме, да, дека не е се така... Многу е мачно, бидејќи јас го работам тој
aspekt na muzikata imam kako za nečije i su malce obsesiran so perfektniot rezultat, so to je čovečki faktor. Ajde da ga pogledneme spotjac i se vraćame u studija so Vladimir Četkar i suštene gostinka. Еве на назад во студија, во жива со Сил, Владимир Василевски Четкар, промоција на новиот спот, на новата песна Come With Me. А оно што е наше друштво вечерва е младо и срамежливо девојче, порано може би гласаше така. Сега е атрактивна русокоса која што нема да ја препознаете. Забележливо со намалени неколку килограми, а како и секоја девека сака да се дотерува да се шминка. Добре дојде за победничката на Макфест 2018 година, Антонија Гиговска, веќе неколку пати во Живот со стил. Прв пат патем во студиска верзија. Добро вечер, зошто ни касниш? Имаш ли навика да доцнеш? Не, немам навика да доцнам. Искрено, многу ми е жал за тоа што доцнам и многу се изнервирав за тоа што имаше многу гужва во сообраќај, тоа што најмногу го мразам. Така што ти се извинувам и јавно на сите се извинувам за тоа што доцнам. Немам навика. Што има убаво кај Антонија Гиговска, победник? Какво е тоа чувство да се биде победник на еден престижен фестивал како што е Макфест? Па, многу убаво чувството и многу ми е мило за тоа што еве овој беше трет пат да настапам на Макфест. Првата година бев најдобар дебетант и трето место, втората трето место и еве сега победив. Така што јас искрено не очекував за тоа што имаше преубави песни и некако каде и да одам, каде и да настапувам, најбитно ми е да задружам со надпреварувачите и да запознавам нови луѓе, нови пријатели, низ целиот свет имам, така што каде додам, тоа за мене некоја посебно чувство пред се. Антонија, свесна си за твојата популярност, тоа го дискутиравме и коментиравме кога бевме на терен или надвор од Скопје. Знаат, постојано да ти приоѓаат обожавателите, да ти се одворуваат момчиња. Колку Антонија се смени или како е да се биде позната популярна од оваа дистанца? Па искрено не се гледам до тој степен како што кажа ти, затоа што некако тоа за мене е убаво чувство кога некој ќе ми приде да се сликаме или да му дадам автограм или нешто слично, затоа што нели нас како артисти тоа не прави многу среќни и
ни докажува дека сме успеале во нешто. И навистина ми е мило што еве за моите 17 години победив на Макфест и чинам дека по 33-то, мислам 33-тото издание, во 33 години јас сум најмладиот изведувач кој што победил на Макфест. И тоа ми го кажа организаторите и мило ми е кога ќе слушам такво нешто. Па затоа јас сум таа што сум и таа што бев на почетокот, пробувам да, мислам, пробувам, не се менјам секако, затоа што пробувам да останам таа што сум и да останам на земја, како што викаат, да бидам истото тоа девојче, може би малку прасното, но со истото однесување и со истиот карактер како првиот пат. Апсолутно, паметно размислување. Тие сме ние во студиото во Живот со стил, со Читкар. Дали се знаете, дали некогаш сте биле на некој јавни настани? До сега не. Не? Не, но мило ми е, Антонија, јас сум мило ми е. Добро, Читкар, што знаеш за малава Антонија Гиговска? Не, па ево сега, како ќе опиша ти, баш ми е мило, ти честитам на победата. Владимир Дојчиновски ми е драг пријател од Макфест и многу колеги што се таму, што настапуваме и се пријатели, меѓутоа ето со тебе сега се запознавме. Сакам ти посакам најубо и ти благодарам. Антонија, што знаеш ти за Владимир Четкар? Па искрено имам слушното, но е добро, јас сум помала сега. Така, така. Не знам толку многу, моите родители освоено светот. Така е, да, моите родители кога споменав дека сум со тебе во емисија. Одма да отвориш на интернет, како не го знаеш? Добра, ма, јас сум помалечка, затоа може би не те знам, но мило ми е што сум со тема, секако. Тука некаде сте генерација. Владимир Василевски Четкар и Антонија Гиговска, сакам да го видиме видеозаписот, што туку не ли излезен. Никогаш не веле никогаш на Антонија Гиговска, победничка на Макфест. Четкар, кажа ни, со оглед на тоа дека буквално го имаш освоено светот преко джез музиката, сигурен ли си дека имаш вистински пријатели? Барем во нашиот ментален склоп се вели, нели, имаш вистински пријатели или имаш пријатели или ги гледаш дека, дека ти си на некому трофеј? Имаш ли таква чувство ти? Не знам, јас се дружам со истите пријатели со кои сум се дружил во секој пат. Стекнувам нови пријатели, отворен сум за нови познанства, авантуристички имам дух. Секој па сум имал и се препознава вистински лажно. Ако сакаш нешто, не е со збор, него е со дела, со чувство, со други работи. Така да и кај мене, со мојава работа конкретно е сега, тоа е, да кажам, појке еден underground стил кој луѓето кои го работат се тука ради квалитетот, не ради популярноста, појке се ради самиот тој кик кој го добиват од уметноста, од музиката. И обично тие луѓе се или ептем терсене за дружба или се супер. Значи да, нема средина никаква. Така во тој аспект сум свирал со луѓе од цел свет, од Европа, од Азија, од Централна Америка, од Северна Америка и така да сите се сваќаме исти со истите тие емоции. Никој не е попосебен од некој друг, сите сме тука гости, да кажам, на планетава и заедничкиот јазик е баш музикава, така да пријатели сигурно имаме вистински. Не мора да биде
и допорно ќе стекнуваме убави пријатели и убави луѓе. Што е со домашната джез музика? Имаме джез фестивал, меѓутоа некако ми делува се до тоа скромно. Барем во наши услови или джез музиката, во што е проблемот според тебе? Па нема никаков проблем. Генерално джезот е еден океан, да кажам, од стилови, некој малце појке, да кажам, андерграунд, по малку комерцијален, некој се ептем пак и комерцијални, како смут джезот и така натака. И едноставно, во тој аспект, можам да кажам дека денес, овие денови, има многу појке музичари, појке квалитет. Генерално во Македонија го имаше кога јас заминував 96-та година, 97-та година на студии. И од тој аспект има повеќе клубска джез сцена, има одлични музичари кои сега гледам покушава да... Проблемот од аспект на тоа, знам на што мислише, повеќе да гледаме Европа и целиот свет како сцена, значи да не се ограничуваме со Србија, Македонија, Хрватска, Бугарија и така натака. Дека кога успееме да свириме пред публика која нема врска со Балканот, која стварно ќе ти даде фидбек, поддршка, и која ќе си го национална телевизија, например, во Мађарска или во Банкок или во Сеул, сваќаш дека тогаш зборуваш на еден космополитски дух кој сите не обединува. И тука веќе е главниот тест на секој човек, дали ќе можеш ти да заведиш публика со уметност, со искрени чувства, позитивно заведување, да те засакаат и да на некој начин сватиш дека така вистински музиката има својата полна моќ, без никакви политики, без никакви територии, географски. Едноставно, работам како музичар и секој пат сум имал светот како стил. Дали сум свирал во Нјујорк, во Лос-Анджелес, во Лондон, било каде. Сега сум настапил, пред повеќе од 25 земји надвор од балканските граници. И тоа е навистина едно школо за секој човек, ка прво личност ја градиш и сваќаш дека македонец, да си од тука си потекнуваш, ама ја представуваш, да кажам, Македонија уште поубаво кога си така нонстоп напак. Кажа ни, колко е важна комуникацијата на еден джез музичар со публиката? Па, све е комуникација. Што правиш ти? Аха. Јас гледам, најсреќен сум дали джез фестивал или клубска свирка, да имам комуникација со публиката. Некој пат е навистина, фала му на Господ, повеќе од успешно и имаме многу баа хемија, дури може да натера со публиката да би дел од бендот. Доколку си стварно, да кажам, сигурен дека ќе искомуницираш некој пат пак и едноставно нема хемија. Ги шармираш ти најлоши... добро. Моменти, ама генерално се учиш како да ги... Антонија, да. Што те тебе прави среќна во кариерата? Што е тоа што знае да ти изнервира? Па, знае да ми изнервира неправда. И научив дека и добро ќе има. Затоа што спомена дека надвор од нашите граници е поубава атмосферата и некако го осеќаш тој, како да кажам, таа атмосфера и тој дух кој што во себе можеш да го примеш преку публиката. И јас многу убаво се чувствувам додека пеам кога сум еве посебно надвор од нашите граници. Не знам дали знаеш дека бев во Романија и освоив второ место на Червудал. Да, имам и настапот таму. Така. Можеме да го погледнеме па ќе се вратиме назад. Ајде одиме во Романија со настап. And I am telling you, I'm not going. You're the best man I've ever known. There's no way I can ever go. No, no, there's no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without. Don't wanna be free. I'm staying, I'm staying. And you're gonna love me. Oh, oh, oh. You're gonna love me. And I am telling you, I'm not going.
Антонија, што е тоа што го почитуваш најмногу кај себе? Тоа што го почитувам најмногу кај себе е тоа што сум самокритична. Mm-hmm. И каде додам, како и да се представам и како и луѓето да го прифатат тоа како сум ме отпејала или нешто слично, секогаш наоѓам некоја мана во пењето и секогаш сум самокритична, тоа може би најмногу си го почитувам и доста сум искрена со луѓето и во комуникација, така што тоа е нешто што најмногу го сакам кај мене. А како те доживуваат твоите пријатели и соработници? Дали си подготвена да слушнеш? Имаме изјави. Ето, јас ти направив едно изненадување и за публиката, да видиме одблиску како ја доживуваат твојот соработник Панчо. Ајде. ДНК, прво ќе го повикам Панчо. Ке ни каже како ја доживува Антонија Гиговска. Гле, ја не ја познам многу добро лично, не дружиме секој ден, но со оглед на годините и тоа како го носи тој товар на професионализам, може да кажам дека одлично се снаоѓа и многу ми е драго што е еден од ретките на македонската естрада, иако е толку млада, а како што кажав, се ги сноси сите оние големи работи и товар на грб како што треба. Има одличен тим позади неа и работат феноменално и верувам дека само со труд и работа и со вистински тим кој она го има одбрано ќе стигне таму каде што треба. Мој мислење исто дека треба да се задржи да пее балади и некои по песни со по-балкански шмек многу повеќе лежат него поп тинејч онакви нумери. И верувам дека Македонија е мало место за неа и ако остане амбициозна како што е до сега, дека ќе може да го покори и Балканот, као и веќе нели го има со Пинковец звездице кај што учествуваше, не знам точно која година. Панчо, како дојде до соработката со Антонија Гиговска во Спотот Ванила? Пред се, многу, соработката дојде многу спонтан. Имаме, за среќа имаме заеднички продуцент, нели тимот Лазар Цветковски и Магдалена, кои ја раководат и може само да ја порачам дека треба да го слушаат дефинитивно, пошто Лазар знаеме каков талент е. И кога ми ја понуди песната, ние во тој момент знам дека ја снимавме Диамант, го спремавме албумот кој излезе, не знам, мај, и у тој муд бевме и кога ми ја пушти песната, као мене ми фати увце и вика, ова е на Антонија ствар, и така остане. И после некој период ми се јави, вика бро, како што се викам, вика, саш да пробаш да напишеш текст да видиш дали можеш да ја размрдаш песната и мене ми беше многу драго бидејќи сакам стварно да помагам многу на млади артисти. За жал нас никој не ни помагал и генерално не е така, ама јас сум па отворен и многу сакам да им помагам. И она е преамбициозна, као она внимава на се, дури ме прашуваше од кај да купам вакви бели патеки и тоа у ниедно време, као у два на вечер. Или ја патувам, возам негде, онаке, ама глеј, не можев ја сега ова да направам дали, као мене ми беше тоа тумач, јас сум више као генерално стари и ја сваќам неа, ја разбирам тој ентузијазам и жари, треба секој да го има, знаеш. Што беше интересно на снимањето, не знам што беше интересно, искрено да ти кажам, ние бевме таму, ја бев кратко, као ја ги молам, више сум краток со нерви, као викам, ве молам, викнете ме која треба да уснимам и да завршиме работа, ама имаше феноменален тим, позади се смеевме, се зезапме, ми беше интересно што куќата кај што снимавме, реално, значи, на слики изгледаше феноменално, ама која отидовме таму и која дошле, изгледаше малце по-проблематично, бидејќи на едно место да се усними тоа свеја, а да не биде доседен спотот,
треба вистински да се да бидеш вистински уметник. И се смеевме со Даниел, баш му дадов еден предлог и тој го искористи и настави таму со Антонија баш да снимаме. Имаше за време на снимањето требаше ја да свртам околу базенот. Знам, мислам дека не се искористија тие кадри, да, не се искористија. И требаше да поминам на мостчето и као ми вика тука пробај да игра, имаше ситуација додека игра можев да паднам, па што не сум баш по играњето. Така да тоа беше нешто интересно, некој клише да кажам. А друго имаше интересно, само што завршив со Raw Food Искрана и ни стигна јадење таму и бутнав една плескавица и баш со низиниот дизајнер тоаш и се запознавме и баш викаме сега може чудо да се деса тука, бидејќи прв пат јадам, али среќа, ништо не се случи, така испадна како што испадна. Добро, Панчо, сакам и прашање до Антонија, а сакам и да го поздравиме и Владимир Четкар. Ајде. Да ве поздравам сите у студио, нормално тебе и твоите гости. И кое прашање би ја прашал, зашто толку ги пее оние балкански звезди, а не препеува, например, наши песни? Тоа ми е како критика некоја за Четкар. А ништо, јас сум фан голем и ако не сум бил на концерт, ама ми е драго што ете таков музичар што доаѓа од Охрид го покорил светот и завршил на Беркли и ми е драго што имаме такви талентирани музичари и се надам дека некојаш ќе ни биде гости на концерт или може и ќе направиме некоја соработка. Антонија, не ме сваѓајте погрешно. Мора да пееш и други работи, не и со Северини и такви работи, жити мене да постираш ќе се скарам. Се шалам, не ова е за продолжи супси. Супер си, супер. Кратко, прво ќе го поздравиме нели Панчо и Четкар ќе го поздравиш. Така, може би некогаш. Панчо, заедно имаме еден музичар со кој се работиме, Филип Стевановски, кај него свири клавијатури во бендот, кај мене тромбон, така да веќе имаме на подножество заедничко и нормално да продолжи со успешнава работа, да се дружиме некој пат и не мора ни за музика да правиме ове, така да се направиме кејк. Е, може и кафана, нели? Добро. Јас сум меѓу време имам едно прашање од твој фан, Четкар, а ти ке ни кажеш дошто Северина. Четкар, кажи ни ти како го одржуваш твоето тело, еве има едно прашање од твој фан. Во ево тело, па добро сега малце треба да престанам, многу се релаксирав летово, да кажам. Од тој аспект, помалку спортував, бидејќи работав на други работи, на некој, сакам да го завршам нели албумот, некои видеоспотови, спремам турнеи две и сакав малце да си дам одмор на душава. Меѓутоа, тело во тело е, да кажам, машина. Значи, толку трошиш калории, толку внесиш калории, толку... Да кажам, ама имаш и тука и еден кејф исто, ако некој пат и да сгрешиш, не може лошо да му напраш ако те умерено, бидејќи морам и да се одмориме по некој пат од сите тие. Не сум од типој кој пазе точно што јадит, како јадит. Јадам све. И супер изгледаш. Фала ти, да си здрава и жива. Антонија. Се трудиме сам. Така, Антонија, што е со прашањето за Панчо? Зошто пеам Северини? Не знам. Па јас сум човек што пее све. И што, ева, да речеме за Северини, за тие српски и балкански звезди, може би затоа што друштвото со кое што се дружам, слуша таква музика и не можам да кажам дека јас не слушам Јала и Буба Корели, затоа што ги слушам и затоа што некако ме вози тој ритм. Добро, Полината го прави со мојата, сакаш така што кажеш. Да, така што јас пеам и многу македонски, многу песни од наши македонски артисти и сакам да соработувам со нив. Но може Панчо е грешка дека само српски пеан, затоа што и повеќето македонски хитови ги имам од пеана, така што... Накратко ќе ја вклучаме и Викторија Бурсач Петров. Едно прашање за неа. Како започна и кога започна соработката со Антонија Гиговска? Инаку, Викторија Бурсач Петров е твој личен стилист. Значи, со Антонија Гиговска започнаме да соработуваме ова лета, уште кога го работавме спотот за песната Ванила. И оно што јас, беше мојата првична идеја да направам промена во незиниот стајлинг е првенствено таа да биде на некој начин пандан на оно што е во светски рамки Дуа Липа, може би Ариана Гранде, Селена Гомес. Значи, пред се да незиниот стајлинг соодветствува со возраста, да биде младешки, да биде тинеш, да биде кул, да биде опуштено и секако да биде тоа добро изведено, композициски и естетски издржано.
Дајте, кажете ми кои луди работи ги правевте како деца, а сак, онака физички се дотерувавте, се облекувавте добро. А меѓутоа се изгледате повозрасна, Антонија, што правеше кога беше малечка? А сакаше нели да бидеш голема? Што правеш? Облакаш стикли на мама. Леле, не знам што, не се сеќавам. Јас уште правам глупости затоа што сум уште дете. Имаш време. Владимир, што правиш со шиткар? Ништо посебно, а сака фактички детство што подолго да ми траите, ама тоаш беше поинакво детство. Да, сакав така да се замислувам дека сум авантурист, археолог, Индиана Джонс, снимавме филмови со тие први камери со касети. Секако ќе ги гледам, се умирам од смеење дека поинакво време беше поинакви обсесии има децата. И ме викаја бабиве да се качиме горе да јадиме касно. Тоа е веќе еден период кој сега веќе не постои практично. Ама генерално сакав да сум дете. Никој па не сакав да сум возе, па и сега останам дете. Ниде си правил нешто. Да. Вака сега, доле на масава имате две пликуа, немате појма што е, што сум ме подготвила. Ке почнеме од Антонија. Антонија, јас имам подготвено прашање за Владимир Шеткар. Меѓутоа сакам ти да ги поставиш и малку да бидеш во моја улога. Знам дека си одлична глумица и дека тоа многу добро ќе го направиш. Ај, Шеткар после малце ќе глуми водител. Имаш 4-5 прашања за Шеткар. Добро. Ова станува интересно. Значи Владимир или прво одиме со Антонија, прашања за Владимир. Како водителка треба? Да. Обратим. Владимир, колку ти е важен физичкиот изглед кај жената и важно ли ти е како се облекува? Па, физичкиот изглед ми нормално важен и бидејќи шо и да облечит, после убаво ќе и стои. Добро. Следно прашање. Најубавиот комплимент кој што некогаш си го добил? Најубав комплимент сум добил кога мојот идол ми рекол дека аз сум идол. Много добро. Имаме публика, добро. Како изгледа една твоја манекенска поза, ја да речам? Манекенска поза? Никој... Нема манекенска поза, немам на вистина. Добро, како шармираш? Ајде, Антонија, малце, молим те, извлечи му. Како шармираш, ја, кога излезеш во град? Што обично правиш? Импровизирам со ситуацијава и обично ми успеват. Ама то само малце, кога сум благо поднапијан, тогаш инспирација имам голема и правам добра атмосфера, барем така јас мислам. Станува искрено овеќе. Колку често завршуваш на турбо фолк музика? Во животот ниту еднушка, ако ми вервиш, не сум биден на турбо фолк музика. Така сум воспитан. Староградска музика, народна музика, обожавам. Меѓутоа турбо фолк не поддржавам и да нека ми опростат обожателите на турбо фолк. Тоа е искрено. Слушај, ќе и вратиш тега ти. Ајде, ајде. Допуни реченицата, кога би заглавил во лифт, со кого би се заглавил? Во лифт? А, убо прашање. Што ми убо мене, разнеси малце. Што ми убо мене, вака што одмарам. Антонија, супер си. Со некој што е позитивен, што немат параноја од мал простор, така, да си помени времето побрзо. Да, да, добро, супер. Дали вистинска љубов треба да се бара или сепак е судбинска работа? Вистинска љубов не можеш да најдиш да бараш, него паш како што кажа, судбинска работа е спонтано или ќе ја најдиш или нема да ја најдиш. Или она тебе ќе та најде. Или та тебе ќе та најде, да. Еве последно прашање, какви фотографии најчесто лайкуваш каде војгите на Facebook или на Instagram? Па секакви, нема правила. Некој пат се секси фотографии, некој пат така... Чекай, секси кака? Секакви, секакви. Ја сакам да кажам, дали Шеткар лайкува фотографии, портрети или онака цело тело? Све. Ако ме бени се фотографијава, сака моја да јас реакција да е или лайк, или срце, или така на така. Лош коментар во животов не сум дал и да нешто мислам нека најбитно е, ако имаш нешто убаво да кажеш, ако немаш нешто убаво да кажеш, ништо нема да кажеш. Ке се кјутиш. Ке се кјутиш, така. Многу убаво, Антонија, браво. Браво, супер. Благодарам. Може да се сменим ако сакаш некој, ќе викнима. Да, одлично си. Да, мислам дека можеш таа искреност на гостеве да има извлечеш, ке те научам. Немај гајле, јас ка пеам. Шеткар, сега ти треба да бидеш добра глумец. Имаш некоја фора од 2 минути ти давам, затоа што сме кнап со време. Така. Антонија, кој ти го даде името и како те викаат по дома? Името... Мајка ми сакал да се викам Антонија или татко ми.
Еле, не знам, ако кажам, сеќавам ми се налути некој. Не се сеќавам, требало се викам Викторија, затоа што значи победа. А по дома ме викаат Ани, Ане, а дедо ме вика Анка. Топ. Анка. Антонија. Да. Ти окей ти е? Не. Добро. Извини, Блаце. Не, добро. Што те донесе овде да бидеш во наше друштво? Елена ми се јави, Елена ме повика. Знаеш ли понекогаш да се замислуваш да бидеш шмизла? Да, кога обично сум во дискотека или негде излезана и некој момче ми се допаѓа, па пробувам нешто да направам така. Нешто за да ме забележи, така што ето, тоа е тоа. Добро, и како? Кажи ми некоја поза нешто, како думаш? Ау, не знам. Нешто правиш? Па пробувам да бидам узбилна, затоа што јас повеќе заведувам со очите, него со нешто друго така што. Ете ти прашање и одговор, добро? Омилени три турбо фолк пејачки. Оу, браво! Цеца. Милица Павлович. И... Северина. Отпеј ни некој стих на една од нив. За Панчо. Ајде. Као још ти слепо верујем и као нама све у реду је! Браво! Северина као. И после не е било вакво добро, еве го, еве го. Добро, ајде уште две прашања имаме. Изда да знае, ја знаеш? Ја знаеш. Како реагираш на озборување? Не реагирам, обично, затоа што сепак е озборување, не е нешто што е вистина или нешто што ќе треба да се замарам за тоа, така што не реагирам никога. Говорот е ефтина работа, делата се тие што кажува. Така е, точно. Која е најголемата лага кажана за тебе? Најголемата лага... Па обично не сум слушнала се лаги, освен нешто ако е... Не знам, као озборување нешто така. Иначе лага, за мене слушната немам до сега. Нека не вистина нешто таква? Нема така? Па, немам. Добро. Немам. Лиле, браво. Браво. Имам подароци за вас на крајот од емисијата. Претходно барам реклами и уште двете прашања и едва ослободувам. Ове живот со стил. Евене, пред самиот крај, јас советувам дека следната емисија или ве чекам во следна некоја емисија во малку поголем термин, што би се рекло. Имам изненадување од нашите пријатели просредно дело, и баш би фала Марко Видојковиќ, ова ќе биде за Владимир Четкар. Повели во слободно време, друг патуваш во авион, мислам дека одлично ќе ти се најде. Благодарам, за утре патувам, така да ман. Е, супер. И Сидоре Белица и Јована Хисмајер, помагајте пријателите за Антонија Гиговска. Што вас прави среќни за самиот крај. Јас реков дека сакам, барем во некоја од следните емисии, да ве имам малце подолго. Четкар, што тебе те прави среќен? Среќен ме прави кога сите се среќни околу мене. Тогаш само може да работата да е комплетна. Не сакам да сум само јас среќен, сакам сите луѓе да се среќни околу мене. Тогаш мислам дека и комшиите, и пријателите, и воопшто генерално, поиќе среќа на сите им посакувам, тогаш јас би бил најсреќен. Што се очекуваш, кажи ми, што се очекуваш во иднина и што тебе да прави среќен Антонија? Па, во иднина очекувам да бидам успешна, исто така, да бидам срекна, да бидат моите родители срекни, моето семејство, мојот брат, исто така. Срекна ме прават истото го, делам истото мислење, луѓето околу мене и тоа е тоа што ме прави срекна. Ете, за самиот крај, Четкар и Антонија ќе ве поздрават и јас ќе ве поздравам, доколку не пропуштевте во ова премиерно издание. Следете ги репризите на Живот со стил на телевизија 24. Во убаво друштво ќе бидеме веќе и следна недела. Чао!